Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ почна со блокади. Два часа денеска во центарот на Скопје беа блокирани стратешки крстосници. Бараат увид во документот од преговорите со Бугарија. Од партијата тврда дека премиерот Зоран Заев и специјалниот представник на македонската влада, Владо Бучковски, тајно преговараат со Софија и бараат од власта да каже дали јазикот и идентитетот биле дел од разговорите. Председателот на партијата Христијан Мицковски, иако беше меѓу присутните во центарот на Скопје, тој денеска не се обрати. Тоа што ни го потврди вчера бугарскиот министер за надворешни работи е дека бугарските позиции во овој спор се предвидливи и се конзистентни. Тоа што е непредвидливо, неконзистентно и за кое што нема никаква транспарентност е позициите на Република Македонија. Сите ние сме за Европската унија, токму така. Но има нешто што е многу поважно од се, а тоа е Македонија, македонската држава, нацијата, граѓаните и се разбира идентитетот и јазикот. Со Бугарија се разговара на секторско ниво, вели премиерот Зоран Заев. Оценува дека наместо во вакви моменти да се помогне, опозицијата блокира. 24 возила, следам извештаите кои излегуваат сега на медиумите, и 45 луѓе. А тоа се протестите, само да се блокира сообраќајот секако низ градовите, е навистина порака која што никако не можам да ја разберам. Веројатно е страф дека постои можност да направиме исчекор кон Европската унија и нашите интеграции и конечно да имаме прва меѓувладена конференција. За време на денешните блокади на ВМРО-ДПМНЕ на крстосницата кај Мавровка, приведено беше едно лице. Според демонстрантите лицето било приведено бидејќи снимало со мобилен телефон. Од полицијата пак велат се однесувало агресивно. Едно лице е лишено од слобода поради омаловажување службено лице и агресивно однесување, како и непочитување наредба на полициски службеник. Освен во Скопје, протести се организираа и во десетина други градови низ државата.